Почитувани, на денешната тркалезна маса на тема регионалната соработка и безбедност во енергетиката, на која присуствуваше државниот секретар на САД Мајкл Помпео, министерот за развој, конкурентност, транспорт и врски Костас Хаџидакис на Грција и други еминентни лица од регионот, се разговараше за енергетската безбедност и за унапредување на соработката во полето на енергетиката. Навистина беше голема чест да се присуствува на оваа тркалезна маса и одлична можност да ги размениме искуствата во дел на енергетиката, потенцијалите за соработка и за идните активности во насока на подобрување на енергетската поврзаност. За нас, како мала и увозно зависна земја од електрична енергија, регионалната соработка е круцијална, особено поради конекциите на земјата за електрична енергија со Србија и Грција, како и коридорот за пренос на електричната енергија од Бугарија до Грција. Воедно, важноста и потребата за регионалната соработка се дел и од приоритетите во стратегијата за енергетика, која дефинира конкретни мерки и проекти од аспект на прекограничното поврзување. Енергетиката е составен дел на денешното живеење, особено што овој сектор не подразбира само производство и дистрибуција на електричната енергија, туку во него спаѓаат гасот, горивата, како и енергетската ефикасност. Токму преку зголемување на регионалната соработка во полето на енергетиката, гледаме голема можност и потенцијал за креирање на одржлива и развојна економија, што е врвен приоритет на Владата на Република Северна Македонија во следните 4 години. Северна Македонија е посветена на спроведување на реформите во енергетскиот сектор и исполнување на обврските кои произлегуваат од договорот за основање на енергетската заедница. Ги имплементираме одредбите и обврските што произлегуваат од третиот енергетски пакет на ЕУ и директивата за обновливи извори на енергија. Напредокот од земја последна во регионот, во земја во исклучителен напредок е нотирано и во извештајот на енергетската заедница. Нашата цел е да ги ставиме во функција сите капацитети и да го впрегнеме целиот неискористен енергетски природен потенцијал што Северна Македонија го поседува. Нашиот план е сериозно да го зголемиме домашното производство на електрична енергија од обновливи извори, да ги достигнеме европските стандарди во процесот на менаџирање со енергетските ресурси и да поттикнеме нови инвестиции во енергетскиот сектор. Би сакал да потсетам дека при последната посета на претседателот на Владата на Република Северна Македонија, Зоран Заев, на Република Грција, добивме поддршка од конзорциумот Газтрејд за вклучување на Северна Македонија во изградба на терминалот за течен природен газ во близина на Александрополис во Грција. Со овој проект се создава можност за трајно и стабилно снабдување со природен газ за нашата земја, која истовремено ќе стане точка од која гасот ќе се дистрибуира и пошироко во регионот и во земјите кои ќе покажат интерес. Енергетиката е составен дел за одржливиот развој, што подразбира диверсификација на производството на електрична енергија, целосна либерализација на пазарите, зголемување на производството на електрична енергија од обновливи извори, изградба на нова модерна енергетска инфраструктура, гасно поврзување со регионот, како и проекти за енергетска ефикасност. Ќе работиме напорно да ја унапредиме соработката со земјите во регионот на сите полиња, економијата и енергетиката, особено и од тоа ќе имаме сите бенефити, државите и граѓаните кои живеат во нив. Последно, но исклучително важно, продолжуваме со одличната меѓусоседска соработка и додатно ги зацврстуваме економските односи меѓу двете земји. Неискористениот потенцијал за соработка од минатото го трансформираме во исклучително партнерство од кое корист ќе имаат не само граѓаните на двете земји, туку и целиот регион. Со нас како пример за меѓусебен однос, соработка и стратешко градење на заеднички интереси. Ви благодарам.